Гостинот од Русија на Јанко Бачев, гостин и на Никос Коцијас. I would describe Syriza as a pro-Russian leftist party, definitely. Дали посетата на Александар Дугин на Македонија треба да се сведе на приватна забава? Кој сѐ и како работи против влез на Македонија во НАТО и ЕУ? Ја бев шокирана, шокирана, навистина. Затоа што очекував едно, а добив друго. Прв јавен настап на докторката која откри линдан во крвта на девојчиња предвреме влезени во пубертет. Откриваме: депониите во хемиската фабрика најверојатно не се единствените во кои се одлагал опасен отпад од Охис. A do ta presë Struga dhe këtë sezon turistik, duke u përballur me zjarret dhe erën e padurueshme nga deponia e egër? Со ветувањата на централните и локалните власти за решавање на проблемот, со право сме резервирани кон ова ветување. Владата бара од општините да ѝ дозволат да ги изгради регионалните депонии. Тие се плашат од сметот. И во светот се борат општините кај кој да биде локација. Има борба, затоа што сметот е најнов бизнис. Во соседна Албанија од отпад веќе се произведува електрична енергија. Тридецениски проблем е рак рана на македонскиот фудбал, тоа е точно оваа инфраструктура. Тој дел на одржување не беше правен како што треба и затоа терените беа во катастрофална состојба. Në rajon, duke marrë parasysh Shqipërinë, Serbinë, Malësi, Kosovë, gjitha këto kanë infrastrukturë më të mirë se tonën. До кога фудбалски прволигаши ќе бидат домаќини на гостински терен? Целиот проект од претходната Хетрик програма треба да биде финализиран, за да бидеме во можност да аплицираме за нареден проект. Ако сѐ уште сметаат дека моето одење во диско беше злостор, знаете како викаат? Сторителот секогаш се враќа на местото на злосторот. Саботажа.